opština Čajer, po nacionalnost Albanec. To se gordeam so mojeta zemlja, roden sam tuka i se gordeam što živem u Makedonija. Jas, premijere, večerva ti nosam jedna golema poraka od albanskiot del. Kaj nas ima jedan zbor koji se vika Besa. Večerva ti ja davam Besata deka na peti nije sme pobednici i nema da te ostavime vo kam, tako što ti ne ti ostava nas vo kam, što kako se boreše za nas, mnogo godini bevme zajedno i ti ветвам дека ние албанците нема да ти изневеруваме, на пети ја имаш нашата поддршка и да знаеш дека ти си нашата икона и заедно ќе победиме не само на овие избори, туку и на следните парламентарни избори. Фала ти за се, сакам да искористам приликата, гледам еден златен човек тука пред нас вечерва, иконата на градот Скопје, ќе ве замолам голем аплауз за Петре Шилегов. Фала за се, премиере, ја имаш нашата Беса, заедно до крај. Не те оставаме сами.